Znači, od neko je moje iskustvo od 50 godišnjo rabotenje na senata što ili na šticite što život značat, bi sakal da spodelam jedno moje mislenje, viduvanje, čustvo koje što neprekinato go imam vo sebe. A to je deka mnogo malku se cenat vrednostite, индивидуалните вредности на поединецот. А со самото тоа што не ги цениме вредностите на индивидуата, фактички ние не се цениме ни самите себе си, како луѓе. Зошто мислам така? Мислам заради тоа што некако во овие последни едно 20 години, па можда и повеќе, повеќе се цени ако имате книжка партиска, ако имате малку повеќе средства да му дадете на шефот, тоа се ќе ви даде да отидете едно скалило погоре, или две, или три, а нема да ги цени тој на кој што ќе му ги давате тие совети, нема да ги цени вашите фактички вредности кои што ги имате како човек, како стручен во таа област. Многу малку на прави места се стручните луѓе, многу малку, сакаат послушници, а јас тоа не сум можел никога да бидам таков послушник, никога сум бил во работа, а и сега посебно како пензионер, па воопшто. А можеме да се спасиме од тоа само ако им веруваме, навистина и ги почитуваме, основните вредности, умствени, физички, какви сакате, нели, на поединецот во државата. Да им дадеме можност на луѓето кои што се чесни, кои што се образовани, кои што го знаат тоа што го работат, кои што сте стручни во тоа, нели, тие се индивидуалните вредности кои можат да не носат напред. Не може човек кој што во дадена ситуација не е спремен да жртва, затоа што и тоа е и жртва, ќе морам да ви кажам, дека има и жртва во тоа, мора да се жртвувате за тие вредности кои што се.